Општина Кочани е една од најнапредните општини од Републикава во однос на заедничкото живеење и грижата на локалната самоуправа за ромите. Беше речено на средбата помеѓу градоначалникот Ратко Димитровски и ромите од Кочани, кои по повод Меѓународниот ден на ромите, 8 април, беа на прием кај градоначалникот. Најмногу се интересираме, односно се грижиме за најмладата популација со проектот за инклузија на деца роми, заедничко живеење во градинките. Сакам да потсетам за образованието, каде што се грижиме да секое дете биде опфатено со образованието. Работата за ромите ја гледам во подобра насока, значи од ден на ден се подобруваат работите, бидејќи веќе имаме поголем број на образовани роми и имаме, како што спомна и преска градоначалникот, според уставот се признаени како народ во светот, значи имаме министер, имаме градоначалник. Младите роми од ден на ден се имаат поголема почит спрема останатите и заслужуваат почит од останатите. Локалната самоуправа на Кочани работи на подобрување на инфраструктурата во населбите каде што живеат роми, односно се прави исчекор во делот на асфалтирање на улици, ставање потпорни зидови и изградба на повеќенаменско игралиште.